Karolinska Pytanka, Kraka Kuczne! Odsłucha pan na hełm, nie! Reprezentik Polskę, bo Marysa nie! Pekko, pejle! Nic nie tego, no, no, bóle! Pora, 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 Drugarice i drugovi, puka kozmetika. Vodenje na ritmo tako na ringi špil Vodenje rimi kako vodenje petke za odelen špil Podobro ne mi go, davaj mikrofon Oto što ne znam da što, ako traje ritmo Mi se fatja glaso, odboj go vadam od gas No produžam kako mi to zajbeni, dedom raz Mnogo generaciji pred vas Sekaj dopir sa mikrofonat, no vraska Sa novom naravo učenije Ne si igrajte sa ovoj rap, genije A toj dolagam vo duplika, pa, pa, pa Сега, а? Човеку, што стои, зашто не се мрдаш? Зашто блефираш дека моето сранје не ужива? Зарем не те дига, овој ритам, јас низ него скитам Во партали за атмосфера, како питач питам Јас го гриза микрофонот, ти сриши го плафонот И со таква атмосфера се постигнува хип-хоп сонот На таков начин, ја добивам ерекција Да ти одржам уште на хип-хоп лекција Увици со микрофонот, пау, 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 пау Публика на колена, пау, даун, пау, даун Жени напајте ги циските, кукае на микрофоните Што стоите, движете ги колковите Вратовите и посете со скоковите Мавтете ги ръцете, ви ножи тоа лево десно Мавтете ги ръцете, ви ножи тоа лево десно Горе доле како кола на хидраулика Горе доле како кола на хидраулика Мавтете ги ръцете, ви ножи тоа лево десно Мавтете ги ръцете, ви ножи тоа лево десно Горе доле како кола на хидраулика Сите ебани љубовни кучки.